Повеќе полициски интервенции и сообраќајни незгоди се регистрирани во Кочани и Пробиштип во изминатите два дена. Во Кочани, 24-годишен жител на градот бил лишен од слобода, откако со Сеат Леон учествувал во сообраќајна незгода. При увидот било утврдено дека управувал без важечка дозвола. За случајот е известен јавен обвинител и ќе следува соодветна пријава. Во Пробиштип пак, ноќеска во 3 часот и 30 минути бил лишен од слобода 23-годишен жител на градот, кој со мотоцикл учествувал во сообраќајна незгода на улицата Илинденска. При преземањето мерки било утврдено дека управувал под дејство на алкохол, при што му биле измерени 1,75 промили. Тешка сообраќајна незгода е регистрирана и на патот Зрновци — Пониква, во близина на местото Компосара. Мотоцикл Хамачи без регистарски ознаки, управуван од 18-годишник од Тркање, се превртел на патот. Возачот се здобил со тешки телесни повреди и бил пренесен во Општата болница во Кочани. За сите случаи се преземаат мерки за целосно документирање и за дел од нив е известен и јавен обвинител.